Да се купи книга е прва лига, е мотото на Саемот на книга во чест на идеологот на македонското револуционерно движење Гоце Делчев во организација на истоимената Штипска универзитетска библиотека. Љубителите на книгата ќе имаат можност својата домашна библиотека да ја збогатат со едно од 130 изданија на македонска книжевност. Саемот ќе се отвори на 3 февруари, среда, со почеток во 12 часот. Промотор на саемот ќе биде Ефтим Клетников, наш познат писател и член на Друштвото на писателите на Република Македонија. А потоа во 12:30 ќе следува промоција на книгата „Допрено време“ од роднокрајниот поет Благој Самоников. Инаку, саемот ќе трае три дена, 3, 4 и 5 февруари, со почеток од 9 до 19 часот. Националната установа Универзитетска библиотека „Гоце Делчев“ на есен ќе го организира традиционалниот саем на книга, на кој ќе има богата понуда на литература од домашни и странски автори.